Штип добива нови 50 паркинг места, интензивно се гради платформата кај трговскиот центар, чии бетонски основи со години стоеа недопрени. Оваа платформа е во вредност од некаде 7 милиони и 800 илјади денари, цената е со вклучен ДДВ, така што очекувам во наредните 30-тина дена да приврши изградбата на оваа платформа, со што ќе почувствуваат граѓаните дека се создадени нови паркинг места и дека размислуваме и го решаваме проблемот со сообраќајот и со паркирањето. Платформата ја гради општината, но дополнително ќе се одлучува дали таа и ќе стопанисува со овој простор или ќе се бара друго решение. Изградбата на оваа платформа треба да заврши за еден месец, а потоа се размислува за изградба на уште една по горниот тек на реката. Дополнително сме во фаза на размислување на изградба на уште една платформа во близина на спортско-рекреативниот центар Џексон, каде што е уцртана подеталниот урбанистички план и каде што се создадени услови за изградба на еден таков објект, бидејќи и за таму сме свесни дека со изградбата на новиот клинички центар таа улица ќе стане доста фреквентна. Од општината тврдат дека се одлучија за изградба на платформите зашто тие се најбрзо решение за ублажување на проблемот со паркинг места во централното градско подрачје. Дополнително, такви какви што беа, платформите беа една од најлошите гледки во центарот на градот. Во исто време се размислува за изградба на катни гаражи, но тоа е долгорочен процес за чија реализација е потребно време.